Снабдувањето на градот и неколку населени места со вода преко бунарскиот систем кај Грдовци обезбедува доволни количини на вода, како во летниот, така и во зимскиот период. Долготрајната суша за сега не се одразува врз водоснабдувањето, особено во овој период од годината, кога поради ниските температури потрошувачката значително е намалена. Меѓутоа, неповолната хидролошка ситуација во регионот, која меѓу другото е последица и на климатските промени, и значителниот пат на нивото на подземните води се повеќе ја зголемуваат можноста од кризни периоди и наметнување потреба од рестрикции. Впрочем, проблемот со намалени количини на вода веќе се чувствува во повеќе сегменти, почнувајќи од издашноста на потоците и реките, преку акумулационните системи, па се до природните извори и чешми. Додатен проблем кој го предизвикуваат сушниот период и неговото негативно влијание се термалните резерви, чија издашност бележи пат на извориштата во утробата на земјата. Со цел да се обезбеди додатни количини на вода од бунарскиот систем кај Грдовци, во комуналното јавно предпријатие водовод се планира дупчење на нов бунар и тоа уште во текот на пролета. Необходноста се наметнува поради фактот дека поедени стари бунари со помала длабочина речиси се неупотребливи. Посебен проблем кога се во прашање водоснабдителните системи на ниво на држава се загубите кои се прават при испумпувањето и дистрибуцијата на водата преку основната и деталната водоводна мрежа. Во поедени комунални предпријатија на истокот низ цевководите се губи и до 50% од водата за пиење на патот од бунарите до филтер станиците и понатаму до крајните корисници.